Од каде да почнам, каде да завршам со најавата за денешната моја следна гостинка која што ја имам во студиото, ја знам многу, многу одамна. Тоа што најмалку сум знаел за неа, без разлика што ја знам многу одамна, е она што со кое што се бави професионално, ама верувајте ми, дури и да ми раскажувала, веројатноста да сватам би била многу помала, со оглед на тоа дека е нешто како сектор што кај нас во Македонија не се развива. И може би ќе ја прашам Мартина и зошто не се развива вселенскиот сектор кај нас или воопшто интересот, бидејќи не е дека Балканот нема некаков интерес во однос на тоа, но само ќе кажам дека таа е последно што беше наведена на една листа каде што ви посочуваат кои жени од вселенската индустрија, односно вселенскиот сектор, топ 100 жени кои треба да ги следите на професионалната мрежа LinkedIn. И при тоа, во делот на објаснувањето што се таа работи, ќе оставам да дознаем од интервјуто. Јас само ви кажав, магистрантка на вселенски науки на International Space University или Универзитетот за меѓународни вселенски студии, веројатно би било од Страсбург, Франција. Мартина Димовска, добре дојде. Добре те најдопогнен. Ти благодарам многу на поканата и благодарност за сите гледачи што не гледаат денес, што се вклучија утринава заедно со мене. Би сакала многу да ти кажам, особено за нашиот сектор во Јас сакам се да знам за секторот, бидејќи... Но ајде ке почнеме од почеток. Како... фактот дека секој кога е малечок, е најчестата желба човек кога ќе порасне да биде астронаут. Кога бил дете, значи тоа е веројатно најчестата желба. Ти си најблиску до овој сектор од сите тие кои што имале желба да бидат астронаути како деца. Навистина е интересно што најчесто сакаме да бидеме нешто како деца и подоцна во развој на животот се губи, особено ако немаме таква индустрија. Ме знаеш од многу малечка, буквално имам пораснато на твојата телевизија, многу малечка, 18-19 години. И знам дека се имаме запознавано низ кругови што се пренасочени кон творештво некакво, дали е тоа визуелно, дали е тоа фотографија или мода, низ тие кругови сме се познавале, меѓутоа бидејќи има таков такви предрасуди, таков бајас, сум гледала само едното да го пласирам јавно, а другото, тоа инженерското или пак ете вселенското, да го чувам малку позадински. Тоа ќе те прашам за тие работи, со оглед на тоа дека, например, и одреден дел од јавноста, не целата македонска јавност, одреден дел од јавноста, например, и многу пати си давала за право, и особено од медиумите, си давале за право или пак на социјалните мрежи, да те коментираат во однос на изборот кој што го имаш на облека или косплеот, кој што исто ќе го разговараме, но да се задржиме прво на ова. Кога одлучи дека сакаш да се пренасочиш целосно кон вселенската индустрија, кој пат го фати? Бидејќи од тука, од Македонија, прво се прашувам дали воопшто имате да прашате некого кој пат да го фатите? Тоа е таа желба каде што не можеш да ја оствариш, да се навратиме на првото прашање. Таа е таа желба што ако сакаш да ја оствариш, веројатно не може затоа што немаме се уште таква развиена индустрија, меѓутоа мислам дека, сметам дека може да се развие. Го фатив патот првично на волонтирање. Почнам да волонтирам во активности што се поврзани со вселенскиот сектор за да се изложам на нив. Еден од нив е NASA SpaceX хакатонот на преварот што NASA го одржува во различни локации низ светот. И почнав се повеќе и повеќе да се инволвирам во истиот. Таквите учествувања ти носат многу искуство и многу контакти, што подоцна може да те пренасочат кон оние одлуки што може да ти ја преместат таа кариера, да имаш едно поместување од само инженеринг за материјали до некаков си спейс инженеринг. Во тој дел, кога се одлучуваш дека сакаш да продолжиш, еве, ги успеваш, наоѓаш начин, ти навистина се зафати со одредени работи, како што спомена и волонтерски и слично, да чисто колку да барем да си во круговите, да ги добиваш информациите, бидејќи во денешно време инфото е најважно. Патот те одведе на многу, на многу места, дел од нив и спомена. Последно мислев дека си се уште во Соединетите Американски држави, но во меѓувреме си во Страсбург, Франција. Што е идејата? Овој пат, кон каде ќе те води? Крајно, која е крајната цел која имаш зацртано? Па крајна цел е образовно доста... зборувам, веројатно за животно...
флујно е тоа. Во моментов се соочувам со доста понуди и секогаш ми било тешко да се одлучам каде ќе се насочам. Затоа што имаме неколку од жените во нашите кругови, имаме таков импостер синдром, што мислиме дека не сме доволно добри, аплицираме на 100 работи и на крај не одбираат на многу од нив. И треба да одлучиш каде. Во моментов мислам дека ќе продолжам со истражување на мојот факултет летово периодов и подоцна ќе се пренасочам на пракса, што е соодветна со мојата позадина, мојот бекграунд. И тоа ќе биде со понудени пракси од мојот факултет што ми го обезбедува тоа. Тоа е едната од добавините на мојот факултет, бидејќи соработува со навистина многу вселенски агенции, која ќе го пласираш твоето резиме, твоето CV, можеш да одбереш каде сакаш, каде што има онаму место, затоа што се прават такви соработки и има таков еден интересен хаб, таков круг на луѓе што ти ги овозможуваат тие кариерни моменти. Вселенски агенции, што прават? Има многу што прават, а што ние не знаеме. Навистина има доста сектори првично во вселенските агенции. Навикнати сме кога ќе чуеме, например, НАСА, ја замислуваме како само едно тело. Меѓутоа, не разбираме дека има представништво на... има НАСА ресерч центри или истражувачки центри на целата Америка. Во моментов, кога го водиме НАСА Space Ops над преварот, во Кливленд соработуваме со НАСА Глен истражувачкиот центар. Во Маунтин Вью, доколку се оствари соработка, би соработувале со НАСА АМЕС истражувачкиот центар. Имаме и доста познати, например, Хјустон или пак Кенеди ресерч центарот. Да, тие се попознати, да. Бидејќи имаат поинтересни филмски појавувања или пак се спомнувани во медиумите или имаат интересни центри што се за посетители како паркови. Има доста што се истражува. Секој центар е своја приказна и носи некаква си примарна или некои си примарни дејности, меѓутоа и доста засебни истражувачки дејности. Во делот на вселенската индустрија, вселенскиот сектор, во едно интервју имаш истакнато, не одам на што го даде пред два месеца, дека ние како држава може би и не се занимаваме со такво прашање, затоа што имаме многу други погорливи прашања. Но да речеме, тоа што сме помала земја, со помала популација и што сме на Балканот, не мора ништо да значи, иако може би несоодветна е споредбата, ме веќе земеме една Словенија, која што има интерес во вселенската индустрија. Да влезам во тоа малце структурно, да те раскажам првично што знам и до кај сум стигнато со истражување околу Македонија. Мислеше дека сум во Америка затоа што пред да бидам на International Space University на ISU, завршив програма што се вика Commercial Space Studies на Florida Institute of Technology под раководство на Andrew Aldrin. Тоа е синот на Buzz Aldrin, човекот што има стапнато на месечината. Ми дадоа стипендија од Aldrin Family Foundation, фондацијата нивна, за да можам да ги остварам тие студии таму. Бев првата македонка на таа програма и не знаја каква земја сме. Бидејќи бев македонка таму, направи истражување како Македонија може да влезе во вселенскиот сектор и на кој начин тоа би можело. Имавме доста интересни фактори по кои што треба да се водиме, интересни анализи, интересни графички представени мерки што требаше да ги земаме, да ги мериме, да не навлагам во таквите детали. Меѓутоа, се испостави дека во нашата земја има доста работи на кои што треба да се посветиме, бидејќи сме доста млада држава. Здравството, корупцијата, доста развојни дејности, например, индустрии, па да водат до таква една посебна нишка. Изборевме како се Македонија може да пристапи на спейс индустрија, кога би ја споредиле не со големи светски сили, како што е Америка или пак било која, еве Франција да ја земеме за пример, не со такви водечки светски сили, дури ни пак Русија, туку со околни земји од каде што можеме да земеме реален пример, а тука сме со развој, финансии или пак местоположба. Една од земјите беше токму Словенија, како што правевме споредба, и еден од заклучоците што
можевме да го извадиме како група, додека сите учевме заедно за мојата земја и за како да се приклучиме, токму преку образование. Навистина сметам дека имаме доста интересни приватни академии и еве вакви надпревари што се одржуваат и во Македонија, меѓутоа има можности нашите учесници и нашите македонци да учествуваат во странство преку тој стрим, тоа таа линија, тој провев што го правиме, да се вклучат и да се спознаат, па после тоа и тие да креираат. Прекрасно. Не сакам да престанеш да зборуваш. Во делот на толкава дигитална трансформација на општеството, која што ни се забрза многу, многу повеќе степени се надгради и се забрза во изминативе две години, некако се чини дека ние, како се помалку општата јавност, да има интерес да погледне нагоре, отколку што се сите во компјутерот на социјалните мрежи. Ова сега намерно преминувам, бидејќи после сакам да преминам на другите теми. Добро. Имаше и нели и доста популарен филм сега пред неколку месеци, кој што велеше Don't Look Up, нели не гледај кон горе. Но се чини дека никој не ни сака да гледа кон горе и тоа беше и целта на филмот. Дали мислиш дека ние како општество, а од друга страна пак, толкави пробиви направивме во вселенската индустрија, во последниве, особено 10 години, какви што не сме направиле во предходните 30 заедно пред тие 10. Значи, имаме ние огромни развивања, но општата јавност се помалку има интерес за ваквите прашања. Тоа е така. И генерално за науката. Тоа е така, затоа што сепак овие сектори се еден вид на бабл. Затворен круг, би рекла на македонски, повеќе тоа мислам дека е логично да го кажеш, дека е затворен круг. И се случуваше на таквите програми да ги изучуваме овие синдроми. Например, пластично кажано, машинци не соработуваат со IT. IT не соработува со овие од електро. Табори. И таквите табори, да, таквите екипи се случува не само во Македонија, туку и во Оксфорд има такви проблеми. Има проблеми и такви реални примери од мои сокласници и во другите земји. Спейс секторот е таков затоа што навистина е таков круг што е многу елитистички до некаде, доста е затворен, навистина ти требаат многу финанси, бидејќи тоа е сепак некаков си престиж. Кога си ги мереле силите Америка и Русија на времето, тоа било сепак некаков си worldwide, светски престиж, што првично се гледал како некое такво софистицирано достигнување не само на технологија, туку и на интелектуална собственост, наука, развој, доминација на општеството и културата и така натаму. Интересно е да, јас сметам лично, јас мислам дека треба да го пробиеме тој затворен круг или тоа балонче да го рушиме со тоа што ќе се адаптираме на новите генерации. Навистина не мислам дека ти можеш да го задржиш тоа внимание или тој attention span доколку таквите генерации се веќе извлијани или изфилтрирани во таа машинерија, мораш да, ем да бидеш доволно интересен онлайн, ем тоа да не биде досадно, ем да го пробиеш тој затворен круг. Има сега нов подем на жени што ги следам во STEM, во наука и технологија, кои што снимаат... Да, наука, технологија, инженерство, медицина. Да. Што ги следат тие трендови и што снимаат таков контент, такви содржини на социјалните мрежи како што се TikTok и Instagram. Меѓутоа, освен тоа што даваат факти за Вселената, имаат научни моменти во нивните содржини, имаат и доста интересни, например, танцови што се популарни сега или трендови што ги следат, на кои што се прикачуваат за со цел да бидат ем доволно убави, интересни, меѓутоа и доволно да ги следат тие трендови и да прават на нив како плаг да се прикачат за да го протнат тој научен момент. Беше уплашена, морам да признам сега на гледачите, во однос на употребата на македонскиот јазик, но морам да те пофалам дека навистина, дури и кога употребуваш англиски, одма го преведуваш. Така што морам да те пофалам, джабе си била уплашена. Сакам да звучам коректно и да го негувам македонскиот јазик, меѓутоа имам приметено дека за многу зборови соодветниот превод, не знам дали е воздухопловен или вселенски, и таквите термини... Таквите термини дури и кај нас се малку измешани затоа што ја нема индустријата, немаме ни потреба. Таква историја и индустрија и се мешаат дури во интервју, имам приметено кога ќе ги дадеме на лектор,
пак тие термини ми се збунувачки. Гледам и да го кажам тоа за помладата генерација да разбере што е плаг или TikTok и постарата генерација или нашите гледачи од малку повозрасните години да можат да разберат на пластично кажано. Во поздрели години сега така велиме. Политички коректно е. Готово. Разбрано. Научено. Да. Во однос на комбинацијата, ова што го спомена е многу убаво, например, ние конкретно и во новинарството, во медиумите исто тие начини ги гледаме, каде што има конкретно една колешка од САД, која е ултра популярна на TikTok, што за новинарка над милион следачи е исклучителна бројка во нашата професија, која користи практично TikTok за да ги информира за вести од STEM, од наука, од медицина, од технологија, историја и така натаму и така натаму. Што исто е успешна приказна и дали може би токму затоа бидејќи токму социјалните мрежи се тие кои што ги користиш прикажувајќи се себе си од една страна, задоволувајќи си себе си едно друго хоби, еден друг дел од Мартина Димовска, но дополнително и за можеби приближување до новите генерации на се ова што од друга страна пак тие условно речено веќе и професија. Тоа е точно, доста е тоа не е често во Македонија, тоа не се гледа често и затоа имаш подложност на многу критика и подложност на многу коментари. Меѓутоа во светот и како тоа е развиено и гледам на вистина прекрасни девојки што не се плашат да бидат своји и да прикажат дека тие имаат интереси во мода или слободни се во бикини, а работат во сериозна институција или пак сериозна агенција со огромен кредибилитет за тоа што сепак тие се новите генерации, новите кадри и знаат како да го избалансираат тој момент. Знам дека сме општество што се повеќе оди на технологија и се повеќе е зависно на тој телефон. Такви ни се новите генерации и веќе го третираме тој телефон како artificial intelligence, како AI, како вештачка интелигенција што ни е неопходна. Имам многу помлади другари од мене што не го размислуваат моментот, туку само ке го прогуглаат, ке го истражуваат на Google, на интернет. Да, мозочето веќе не работи како што работело на времето. И може би и нема потреба да работи за некои такви нормални факти, затоа што тоа ни е некаков си продолжеток на нашата свест, ако го размислуваме па од веќе нивна перцепција. И бидејќи тоа не можеш да го победиш сам и може би и не треба да го победиш на крајот на денот сам, најбезболен начин на кој што ти можеш да информираш јавноста е во тој attention span или тој обсек на внимание од 30 до 90 секунди, да им соопштиш клучни информации што може би ке ги заинтересира да прочитаат повеќе. Убаво е тоа да го зачиниш со таква интересна содржина што е малку поразлична од само еден ист содржаен исказ на, например, само спес или само вселена или само планети. Интересно да го зачиниш за да бидеш поинтересен и мислам дека тоа носи до многу гледаност и читаност од сите сфери, не само од тој круг. Во однос на пример, дали конкретно ова сето што го зборуваше, дополнително за трудови кои што ги работиш, трудови кои што ги пишуваш, она што ти се објавува, реално не стигнува до општи народни маси, бидејќи веројатноста да го читаат само луѓе од секторот е многу голема. И веројатно дека може би и за македонската јавност, освен за тие што сме те знаеле, ама за македонската јавност поширока и медиуми немаше да бидеш интересна, ако не беше и Мартина Димовска од Инстаграм. Се сложувам. Што може би од една страна е тажно, ама од друга страна пак е многу современо, одлика на современото општество во кој живееме. Имам многу 50-50, имам поделба во мене, затоа што интелектот, твоето творештво и твојата психа, се твое што го поседуваш како личност, е маскирано со некоја персона од која што пак можеш да бидеш виден и да профитираш. И сега имаш голема поделба во тебе. Што треба јас да прикажам? Дали прво треба да ја прикажам мојата младост или креативност или израз преку костим, шминка, гардероба и да привлечам такво визуелно внимание, што е на вистина
клучно денес во изразување или пак да привлечам внимание што е онакво монотоно и може би подосадно, меѓутоа да содржи клучни елементи на едукација за поголемите маси. Таа поделба е секогаш 50-50 и мислам дека од девојче бев таква, кога ќе ми кажа, Мартина, ти мора да одбереш дали ќе бидеш инженер или ќе бидеш актер, рецимо, или ќе бидеш модел или ќе се бавиш со фотографија, јас никогаш не можев да одберам затоа што мораше кога ќе сработам тешка задача или кога ќе исчитам тешка книга да се изрелаксирам правеки нешто со своите раце. Дали е тоа така шминка е, затоа, караоке, или креација? Не е хумано како човек да те лимитираат само на твојата професија или на твоите интереси. Човечкото битие е многу мултифасетед, многу е повеќеслојно, повеќеврсно да. И има доста елементи од тебе што би можеле во вакво општество што е капиталистичко, каде што се пропагира дека можеш да си повеќе работи, да го истакнеш. И зошто да не? Формите на изразување се многу и ако си добар во караоке, можеш да бидеш и добар новинар. Ако си добар во истражувачка дејност или во анализа на резултати, можеш да бидеш и добар косплеер. И не треба, се уште треба да излеземе од тој, од таа кутија што те лимитира, е, ти си жена во сериозна професија и сега ти мора да си несредена и мора да си посветена само на тоа тука за да имав сватат баш, сериозно. Да, тука имав баш прашање, на Инстаграм имаше објавено фотографии од, мислам дека беше Вселенски брод сега, ако не се лажам, може би не користам баш. Каде што баш ти сликана странично во тој дел, и очекувањата е дека ако си во Вселенски брод, дека фотографијата треба да предпочитат и да носиш мантил, дека треба да си со репче фатена во косичето, вака од сите страни излегува пенкало, ако не знаеш. Има, луѓето имаат некаква веројатно замисла како ти би требало жена да изгледа во Вселенски брод. Наспроти тоа, ти беше облечена баш онака како што ти и генерално си имаш имидж на социјалните мрежи и приватно, што е надвор од стандардите на општеството. Да, од кај да почнам на таа тема? Не, не, ти почни директно на ова што ти го кажав, а имам јас прашања дополнителни врзани со ова. Не е нужно да бидеш во space habitat или вселенско обкружување да. Или аналогна мисија или брод во мантил. Иако таква ни е, тоа е многу застарена некакво имагинација би рекла. Дури и во Star Trek и во Star Wars имаме најмногу бројни костими што може да ни помогнат во таа имагинација дека може да е пошарено и потесно и подобро. Проблемот кај мене е што кога ќе се облечам дури и прикладно и тесно, а е прикладно и имам сако... Прикладно за одредена и за општата популација. За општата популација, да. Прикладно по начела, повторно, вниманието е свртено на нешто друго што може да се извади од контекст. Се трудам секогаш да го испочитувам дрес кодот, се трудам секогаш да бидам оверсайзд или да носам поголеми броеви од даденото за да прикријам нешто, меѓутоа и тогаш пак е проследено со коментари од физички аспект, наместо да се гледа делото во поим. Дали тоа на машките колеги им се случува во овој сектор, во оваа индустрија? Мислам дека не. Мислам дека не. Бидејќи со колешките, веројатно си разговарала во однос на ова и сигурно сите имаат некои такви коментари и слично, или тие кои што се слични на тебе. Но ке мажите тоа не се случува. Јас го немам приметено. Тој момент на таква критика на стил го немам приметено кај мажи, колку што го имам приметено кај жени. Дали може би токму поради ова и продолжуваш и натаму да ги тераш двата, ке речам, сектора, двете индустрии, двата живота, условно речено, иако не е тоа така, но тебе, да речеме. Значи, двете Мартини, вака да ги тераш паралелно, затоа што на тој начин се обидуваш да ги разбиеш стереотипите, кои што се појавени, патриархатот. Мислам дека од девојче ги терам тие. Тие се сршта на мене. Од малечка ги терам тие. И сум цртала, и сум правела, и сум се шминкала од мала, и сум правела ствари со татко ми во работилница. Сум ковала, сум сечела. Ги имам тие двата елементи пренесени од моите дедовци и баби, мајки и татковци, бидејќи сум девојче и немале син. И сега сакала да имам и нели феминистичка, меѓутоа е по машка страна во мене да се ги задоволат нивните потреби. И од малечка сум таква и ќе бидам многу неавтентично на мене, ако
носум само едно, а не друго, ни овие години. Ми нема логика. Од мала се борам за ова, не пошто сум знала јас што е патриархат или што е... Денеска сум свесна, нормално, и гледам кои сте проблемите, дополнително истражувам и учам. Меѓутоа, јас од мала сум поборник дека не може да ме кратиш, јас сум и ова, и ова, и толку. Добро ми вика, не можеш да си се, нема да бидеш успешна во двете полиња. Океј, ќе бидам 50% успешна и вамо и таму, меѓутоа ќе го пробам тоа што ми е сршта на мене, од многу малечка. Да, мислам, овој дел мислам дека го имаш и раскажувано и во TEDx настапот кој што го имаше за УБГ пред така нешто. Години. Така нешто, да. Пред која бев мала. Да. Одамна беше тоа, се сеќавам. Дали дури и во твојата индустрија и генерално во научните кругови и воопшто зборувам сега, се надевам, ти знам дека нема погрешно да ме сватиш, чисто публика да не ме свати погрешно. Значи, кога ќе се појавиш, дали веќе имаат создадено мислење за тебе врз основа на изгледот, зборувам кога си ти баш своја на своето, врз основа на изгледот дека ти едноставно нема шанси да се бавиш со наука? Во Македонија, да. Во светот, апсолутно не. Така? Бидејќи, што го правам... Многу сега, не сакам да звучам лошо, ама многу стереотипното гледиште на тоа дека убава жена или жена што се грижи за себе, генерално не би требало да има и мозок. Мислам, тоа така... Тука, така? Искрено, да, тоа е така. Или ќе бидеш убава и ќе кјутиш, и ќе бидеш само убава и ќе го гаиш тоа, или ќе бидеш паметна и... тоа е тоа, ќе зборуваш само и нема визуелно да му сметаш на никој можен начин, на никому. Да убаѓаш у очи никако, да бидеш... Да одземаш внимание, поинако од твојот веројатно говор, не е добро. Во светот не, затоа што ова го правам и продолжувам да го правам, затоа што имам многу жени што го прават истото како мене, меѓутоа потекнуваат од Америка, од Канада, го возат тој воз на таквото движење и на таквата промена што сакаат да ја видат и на вистина имаат голем успех. Има жени што се астрофизичари и биле на емисија на National Geographic, мислам, дека со Нил деграс Тајсон, и се свимсут модел на Sports Illustrated. И тоа е сега движење што во светот пробива, тоа е движење што на вистина е моќно и мило ми е што се почитувам со тие жени што можам да направам муабет и да си кажам, еа бе, јас се соживувам со твојата приказна и мене ово и ова ми се случува. Додека во Македонија, иако во тамошните кругови, да речеме на мојот факултет, тоа што сум social media savvy или вешта со социјални медиуми, го сметат како додадена вредност, го сметат како нешто што може да го искористат и тие за промоција, и сме правеле доста настани, сум ги подучувала, сум водила нивни социјални медиуми со цел да го внесам тој нов бран на свежина и апсолутно сум немала никаков негативен коментар, освен тоа дека сум сестра на жена и она the full package, комплетен пакет. И тоа го добивам доста често и никој не ме погледнал поинаку освен од професионалното во професионални установи. Меѓутоа тука сум имала екстремно паметни луѓе што ми викале ти мора да одбереш или ќе бидеш со овие зборови старлета, што воопшто не е точно и ти препишува тебе погрешен епитет затоа што само се бавиш со фотографија, или ќе бидеш инженер. И тоа биле или жени во бизнис што се етаблирани, или пак мажи што ти викаат ова што го кажуваш е се добро, супер кажуваш, точно е фактот, не убеди, али кога ќе изгледаш така како што изгледаш, никој нема да мисли на тоа. Што би се рекло во американската терминологија mansplaining, или што би се рекло на македонски, имаме веќе и термин поведен од пред две години за тоа, мажјаснување. Стварно? Да, мажјаснува. Навистина напреднавме добро. Мажјаснување, окей, ќе го научам. Да. Чисто ти го кажувам вака јавно да си го знаеш, бидејќи се тоа што го каже е класичен mansplaining, а всушност мажјаснува на нашки. Точно. Ке се замениш со студиото со еден термин плюс. Со богатство, да. Плюс богатство. Добро, за нашиот да, јазик. Мора некако да се напредува. Кога веќе сме кај напредувањето, бидејќи сме при крајот на емисијата. Толку? Не, имам уште не, реков при крајот. Во овој дел имам уште едно прашање што се однесува на тоа дека доколку Македонија некогаш воопшто би изразила интерес и желба да развива вселенски сектор или вселенска индустрија или придружни сектори на ова индустрија, дали може би се вратила, еве да речеме, да раководиш со нив или да работиш во целото тоа напредување? Дефинитивно, јас секако веќе работам.
со само до тоа што сум вклучена и одржувам контакти со нашиот истражувачки сектор, со многу од нашите факултети, веќе имаме таков однос кој што гај со работки и, например, да го спомнам НАСА Space Ups над преварот во Кливленд и во Маунтин Вью. Тоа следно беше за затворање, така. Точно. Ланска година, прв пат Кливленд, имаше хибриден модел, каде што можеше да се учествува некако, барем онлайн, со македонски тимови, што правеа соработки со тимови од таму на лице место, а Кливленд е единствената локација, чинам дека, што е што се одржува тој хакатон во истражувачки центар на НАСА, во НАСА Глен Ресерч Центарот. И тоа е многу уникатно и навистина македонци беа затечени да освојат трето место и беа пофалени од самото жири, од сите тие НАСА офишалс или вработени во истражувачкиот центар, што ги менторира, им дава совети и можевме да парираме со тимови од светски рангови што навистина имаат години позади нив, а до некаде па нашите беа и само студенти, можеби понеискусни од нив. Кажи ми, во делот на, бидејќи она што и ми ги прати како информации, беше дека неодамна си била и наградена со, ова сега би било, вселенски, не, лидери за вселената во Подем. Ајде, преведи го да, ајде. Еве, грант програма за вселенски лидери во Подем. Emerging Space Leaders Grant Program. Тоа е тоа, да. Да. Од Меѓународната астронаутичка федерација. Таа е, чинам дека, најстарата, ако не се лажам. И ова е голема чест да ти укажат таков избор. Јас сум првата македонка, се надевам, мислам дека не и последна, што е со ваква награда, би рекла. И ќе ги представувам своите два труда. Едниот ми е трудот што го опишувавме со моите колеги групе, на другиот ми е мојот индивидуален труд што го правам на факултетот, каде што истражувам преведува за... Преведува сега во главата, моментално да. Мозокот ти преведува. 3D соларно печатење, 3D solar printing. Тоа ми беше многу чудно кога го прочитав, морам да признаам. Во суштина, пластично кажано, имаме технологија што се заснова на сонце, имаме една Fresnel lens, се вика, тоа е како леќа што ја фокусира светлината, и принтаме со неа или песок, што има многу силика во него. 3D печатач на соларна енергија. На соларна енергија. Предоп. Или принтаме симуланти некакви, или некаков си реголит, лунар реголит. Тоа се мимика субстанциите најдени на тлото на месечината или пак на Марс, што ги правиме слични за да може да видиме како ќе биде тој принт. И тие се или направени од или донација од ЕСА, Европската вселенска агенција, или донација од НАСА, и самата леќа што ја користиме за принтање е донирана од НАСА. Од НАСА АМЕС истражувачкиот центар на кој што јас работам. И стигнавме до некои резултати што ќе бидат објавени во септември и го правиме суштински тоа, го поправавме принтерот, ова е проект што иде со години и конечно мислам дека имаме тест модели што може да ги прикажеме, што имаме резултати што може да ги прикажеме на во септември, меѓутоа уште е тоа истражување во Подем. Прекрасно. Заглавив кај делот вака го замислам. Тие технологии се наменски за делови да. Што се недостапни, remote areas, недостапни да. Делови каде што треба да направиш нешто од песок или од земјата наоколу, например, пустините или пак еве нашите села. Во мојот труд кога го пишував тоа, точно искористив референца од наши луѓе што имаат анализа на наши материјали во Македонија и искористив дел од моето село каде што куќата на прадедо ми е правена од кал, да. Сено, земјанка, да. Земјанка и нели сонце. И тоа се тие базични корени на кои што може да се навратиме и што може да ни послужат, бидејќи соларната енергија е насекаде во нашиот сончев систем и на месечината и на Марс. Месечината или Марс би ги избрала за посета прво? Јас лично? Да. Месечина. Така? Да. Така и предпоставувам. Бидејќи генералниот одговор би бил Марс, кај општата популација и затоа предпоставувам дека ќе биде. Occupy Mars си е сосема нов мувмент и движење што го поддржува нормално, да. Меѓутоа, лично аз би сакала прво да одидам таму. Зошто не? Ке ти се придружам.
поканец, ако можам да носам луѓе, што да не. Кажи ми за крај Ептен, беќе, NASA SpaceX челенџот во... Значи, ти си локална лидерка за 2022-та. Каков поттик или мотивација би им дала на сите тие кои што може би дури и врска немаат од сето ова, а може би ќе се заинтригираат? NASA SpaceX над преворот е хакатон што се одржува два дена. Оваа година е октомври 1 и 2. Се паѓа за викенд и секој може да дојде. Е хакатон каде што NASA дава open data или информации што се колектирани за проблеми што им треба решение или нов вид на размислување или пак нови идеи што би можеле да решат некаков синивен проблем. И има разно разни категории каде што можеш да бидеш или каде што можеш да се приклучиш и да бидеш со било каква позадина, затоа што се што треба првично е креативност. Од 3D принтање до астероиди, до правење на апликации, премногу слоеви каде што можеш да си одбереш и тимски да направите некое решение и да го приклучите кон целата таа дата база, да се надпреварувате и на локација, а потоа, ако победите, нормално и светски, на светски ранг. Во Кливленд се пријави во 2019 година. 2020 станав, или 2021 чинам беше станав локал лид, тоа е организатор. Кливленд SpaceX надпреварот има генерално партнерство секоја година со NASA Глен истражувачкиот центар, а во Mountain View годинава, што ова е во Охајо, во Кливленд, а Mountain View е во Силиконска долина во Калифорнија, близу Сан Франциско, таму е NASA АМЕС истражувачкиот центар и правиме сега состаноци да видиме дали можеме да осигураме втора локација каде што ќе може тоа да биде направено во таков истражувачки центар. Зошто? Затоа што Глен е многу затворен и преферираат, се уште имаат право да го прават тоа, да е од затворен карактер поради истражувачките дејности што се случуваат таму. Има доста сигурност што не треба да се пробие и е многу тешко да обезбедиш влез во NASA Глен истражувачкиот центар. Од друга страна пак NASA АМЕС има и полуотворен дел каде што може да го посетуваат многу бројни граѓани со покана. И идејата на тоа е да го направиме многу поинтернационално, затоа што потоа е позната Силиконската долина, и идејата на тоа е утре ден да може и наши тимови, доколку се пласираат или доколку се во можност, да го посетат тоа со покана и да видат што се случува таму, што може да научат, како да направат таква една мрежа на поинако вид на луѓе од кои што ќе може да научат или пак да донесат нови идеи тука. Светот е многу повеќе отколку она што го гледаме околу нас. Дали имаш идеја... Не, во ствари не, джабе те прашувам, бидејќи рече дека е флуидно. Да. Но во секој случај, месечината следна, но во меѓувреме, дали поттикнуваш и во делот на науката дека ние се повеќе бараме кон горе, горе, горе и горе, но многу малку си ја знаеме и целата наша планета? Поттикнувам, нормално, убаво да се истражува. Јас почнам да истражувам... Тојот интерес е горе. Начелно да, меѓутоа, еве, например, нуркам. Тоа е интерес и након доле, ако да размислиш малку да поинаку. Сакам да кажам дека многу има дел од масата, кажува дека не ни треба нас вселенско истражување, затоа што имаме проблеми на Земјата. Меѓутоа, забораваме... Тоа ми беше прашањето. Забораваме дека тие достигнувања носат многу бенефит на самата планета. Дали е тоа од одржливост, дали е тоа од решавање на проблеми, дали е тоа некаква апликација што ќе прати докај имаме посадено, насадено, дали има пожар или поплава или нешто такво, има сателитско покритие. Тие сите инвестиции во вселенскиот сектор, имаше, мислам дека, некои калкулации во Америка каде што таа инвестиција во вселенскиот сектор е трократно вратена назад. Значи, три пати повеќе се враќа назад так и во решенија за што ги користиме сега, например, влошки за нашите патики или некакви си кебиња за итна помош, што се сепак насочени или првично направени за вселенски истражувања. И мислам дека тоа так е добар циклус за повраток кај да нас. Циркуларно е. Одлично.
Така. Мартина, ти благодарам многу. Следниот пат кога ќе доаѓаш, повторно ќе те викнам во емисија, оти муабетот вака баш одлично ни оди. Ми помина многу кратко, ти благодарам многу за поканата. Веќе другата гостинка ќе ја забрзам малку, ама да. Благодарам на сите гледачи. Сите што не гледате, доколку имате било каков интерес, без разлика каква е да е вашата позадина, приклучете ни се оваа година во Надпреварите. Дали е тоа тука локално од Македонија или пак сакате хибридно онлайн на локациите во Климент или во Mountain View, сте многу добре дојдени и би ми било чест да имам што повеќе македонци on board или со нас. Благодарам многу, Мартина. Се збунив малку. Овие International Space University го споделиле гостувањето. Навистина. Кајнив на Facebook, па ги тагнав и... Thank you so much. I love ISU. I love my family. На англиски ова ви благодарам многу од интернационалниот Space University, интернационалниот... Да, ќе мора да најдеме соопретен превод за следниот пат. Што не пратат, одлични студии, ги препорачувам на сите, го прикачив нашето знаме таму. Во две локации ќе може да се го видам македонското знаме и мило ми е што може да ги пофалам и што ми е дале таа прилика да бидам дел од нивната фила на одлични студенти. Благодарам многу, Мартина. Благодарам и тебе.